Југозападниот регион на Македонија лидер во пиење апчиња. Податоците од годишниот извештај на Фондот за здравствено осигурување на Македонија покажуваат дека најголема потрошувачка на лекови според бројот на реализирани рецепти по осигуреник е забележана во југозападниот регион со 13,65 рецепти по осигуреник. Податоците исто така покажуваат дека граѓаните на Македонија пијат сѐ повеќе лекови. За околу 9% е зголемена потрошувачката по број на издадени рецепти во минатата 2015-та во однос на 2014-та година, што претставува најголем од 2010-та година па наваму. Во однос на вкупниот износ, истиот во однос на 2014-та е зголемен за околу 7%. Просечната потрошувачка на лекови според бројот на реализирани рецепти по осигуреник за 2015-та година е 11,7 рецепти, што претставува раст од околу 8,3% во однос на 2014-та. Раст на просечниот број на рецепти по осигуреник во 2015-та година во однос на 2014-та се забележува во речиси сите региони, а исклучок е југоисточниот регион, каде има незначително намалување на просечниот број на рецепти. Дали народот станува сѐ поболен или во прашање е зголемената достапност во аптеките, допрва ќе покажат анализите на здравствените власти. За споредба, во 2015 година се реализирани над 21 милион рецепти на товар на Фондот за здравство, додека, ево, за илустрација, во 2002 година се реализирани само 8 милиони рецепти, кога најголем дел од граѓаните требало да издвојуваат дополнителни средства од личниот буџет и да купуваат лекови, бидејќи Фондот за здравствено осигурување не ги покрива. Покрај зголемувањето на реализирани рецепти, расте и бројот на аптеки кои имаат договор со фондот. Во 2015-та година пациентите со рецепт можеле да земат лекови по 772 вакви објекти. Најголем број од нив се во Скопскиот, а најмалку аптеки има во Североисточна Македонија. По региони, најголем број на аптеки има во Пелагонискиот регион, 5,3 договори на 10.000 осигуреници.